Ракометниот клуб Еврофарм Пелисер денес во Данска ја започна новата авантура во европскиот ракомет. За жал, во време на корона, тешко дека ќе имаме можност да го бодриме од трибините. И кога ќе игра тука, во спортската сала Боро Чурлевски. Без разлика на околностите, сигурен сум дека битолчани ќе бодрат својот клуб каде и да игра и кога и да игра. А до пред само една година, врвен европски ракомет гледаа само на телевизија. Локалната самоуправа, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, покажа дека со искрен и сериозен пристап кон спортот, Битола може да се радува и на Лигата на шампиони. Кога Советот на Општина Битола ја гласаше платформата за ракомет на Битола и враќање на ракометниот ентузијазам во Битола, опозицијата беше воздржана. Скептични беа, може би, и дел од граѓаните на Битола. Но денес сме сведоци дека Еврофарм Пелистер е успешна приказна која Општината годинава ја поддржа со 15 милиони денари. По цели 14 години можеме да гледаме европски ракомет во Битола, а локалната самоуправа, предводена од СДСМ, тоа го возможи. Во Битола се врати и репрезентативниот ракомет. Поречи си 15 години, битолчани може да ја гледат македонската репрезентација во Битола. Општината, јавните предпријатија и неколку помагатели компании ја уредија спортската сала Боро Чурлевски да биде домакин на нашата најдобра ракометна селекција. Го вративме европскиот клуб во Битола. Го вративме репрезентативниот ракомет во Битола. Ја градиме кугланата по сите светски стандарди за да биде уште една гордост на градот. Секако, има уште многу работа за да се задоволат спортските апетити на Битола и битолчани. Но досега постигнатите резултати се гаранција дека градот веќе нема да биде страден за врвни спортски доживувања.